доживеат она што вие го доживувате, мора да им го покажете. Јас согласувам, тоа не е спорно, но немојте да обвинувате дека сум гледал во кафиќ со другари и дека сум имал. Не, не, не обвинувам, вие напишавте дека ќе си гледате дома. Па добро, тогаш го гледам дома сега, да. Така, вие телевизор, телевизор, јас не го. Јас знаете што се плашам, дека се плашам дека влегуваме во истата матрица, се веднаш вие ги читате коментарите, се знаеме отприлика од каде доаѓаат. И сега во основа на коментарите, јас сега се правдам, Белкин, дека вие читате само вашите коментари, другото е вашата коментар. Добро, добро, добро. Другото така ли е? Да сме честни. И ова за Литванија го прашувам отворено. Значи, искрено јас очекувам, после таков успех, дека ќе забележам неиспонсирана сплотеност како што некој сака да прикаже во Македонија или национално единство. Земи го топчето. Бидејќи македонското тимо е, за жал, страшно поделено. Спонтана сплотеност кога станува збор за успех на Што е таа спонтана сплотеност? Како изгледа таа спонтана сплотеност? Како да ви објаснам? Не, не, како изгледа, како авторски права ти како треба да објаснам како. Значи, отидов на площад, бидејќи мислев дека сакав да ги пречекам нешто кај. Да, да. И тука притоа не мислам искрено дека отидов ние како СДСМ, не знам за другите, да собираме политички поени. Едноставно сакам да ги видам, ако што се вели, да бидам блиску до нив, да ги поздравим. Знаете што е исфорсирана неспонтаност? Или неспонтаност? Тоа е реакцијата или спинот на мојата колумна. Бидејќи знаете како, ако некој човек те повикува на обидување, тоа никој не. А притоа, си нарача коментар во телевизија и потоа да го налепи тоа со мојата колумна, дека јас сум предавник, не знам што сум јас сега на Македонија, изгледа тоа исфорсирано да не се сплотиме, тоест да биде поделени. И немојте да импутирате, јас знам дека најлесно се импутира така, дека и ние сме дел од поделбите. Ние сме поделени како народ. За жал, веќе сме поделени. Фала Богу што има пишувачи коментари, што можат јас барем за тие ништо, него само го Па дај, импутирате дека поставувам дилема. Од тоа јас ги делам. Не, јас само ја поставувам дилемата, дали оние кои што, тоест вие кои што постојано тврдите дека некој друг прави поделби, дека ги форсира, дали значи дека влегува во истиот филм? Не влегува во истиот филм. Сакам да го расчистиме тоа пред граѓаните, за да нема, така е, за да нема дилема. Уште два моменти, па одиме со рекламите, потоа на пауза. После ќе